Градоначалниче, депонија во Неготино нема да има, еве и официјално. Да, депонија во општина Неготино нема да има официјално. Значи, денеска на 34-та седница на Советот на општина Неготино, со 15 гласа за, исто како што беа носени одлуките за донесување на урбанистичка планска документација во населено место и за градежното земјиште, сите советници гласа 15 за, така и денес се отповикаа двете одлуки кои што беа донесени во 2009 и во 2019 година. Со тоа, Општина Неготино, поточно и јас како градоначалник, кој што во изминатиот период тврдев дека депонија на територија на Општина Неготино за инертен индустријски неопасен отпад нема да има, денеска со оваа седница тоа и го докажавме на јавноста дека намерите и искрената намера на оваа општинска администрација, на овој градоначалник, дека се со една иста цел да го слушне гласот на народот и да носе правилни одлуки согласно барањето на граѓаните. Морам да потенцирам тука уште еднаш за јавноста, да ја повторам цела постапка во делот на како дојде до цела оваа ситуација или до оваа дискусија на тема депонија на општина Неготино. Значи, на територија на општина Неготино што во 2009 година беше донесена урбанистичка планска документација во населено место на кастатерска парцела Шобово, местноста која што е помеѓу Криволак и Пепелиште. Значи, во 2009 година е донесена таква планска документација што во 2012 година од страна на Министерството за транспорт и врски, во тој период министер беше Милена Киевски, е дадена концесија на 50 години на инвеститор од Русија, фирма отворена во овде во Македонија, затоа постојат документи во Заводот за вработување, и издадено одобрение за градење од страна на предходниот градоначалник, тоа е господинот Пане Трајков. Тоа значи дека на територија на општина Неготино уште од 2009-2012 година е формирана депонија или намена маркица, и не само маркица, него е издадено и одобрение за градење, за градба на таква депонија. Општина Неготино и јас како градоначалник, на барање на инвеститор кој што дојде во општина Неготино, знаејќи за таква маркица, ние сме сите свесни дека такви маркици на територија на Република Македонија нема многу, дојде инвеститор со иницијатива. Јас како градоначалник сум должен да таквата иницијатива за измена на план, а измената на планот се правеше само од една единствена причина, бидејќи на самата парцела измеѓу овој период од 2012 до 2019 година имаше градежни активности во делот на гасоводот. На таа парцела минуваше самиот гасовод и заради законските обврски мораше самата парцела да биде изменета или самиот план да добие измена за да се оформе истата парцела. Значи, се работе за истата парцела која што 2012 година е дадена под концесија на 50 години. Значи, од 2012 година, како е издадена концесијата, како е издадено одобрението за градење, на тој потек, значи, имаше и почетни активности на градба. Значи, беа донесени неколку шлепери отпад, тоа во мои разговори лично со луѓето кои што беа вработени таму. Значи, тоа се нивни кажувања, тоа го знаат и поголем дел од граѓаните, дека таа депонија постоеше и функционираше. 2017 година од страна на Општина Неготино е испратено писмо со ургенција до транспорт и врски, бидејќи такви се нашите законски прописи, бидејќи концесионерот има врска тековно секоја година да плаќа одреден надомест за користење на тоа земјиште или за таа концесија. Плаќал 3 години, тоа го има во сметководствените единици на Општина Неготино, тоа се јавни документи, видливи дека тој плаќал за таа концесија, тоа значи дека постоела таа депонија и дека имала таква депонија таму. Меѓутоа, од одредени причини, фирмата Екоплан, тоа е фирмата која што беше предходно како
концесионер на тоа земјиште, поради одредени причини, не плаќа 2 години, согласно законот, стариот градоначалник Ванчо Апостолов испрача писмо со ургенција до транспорт и врски, 2017 година му е раскината концесијата. Но планот со намена Е3 за изградба на депонија за индустријски инертен отпад останува. Така да сите дискусии кои што беа во изминатиот период дека Советот на општина Неготино или СДСМ или градоначалникот на општина Неготино со некаква намера ја донел тука било која депонија, значи паѓат во вода. Јас тврдам и можам во јавноста да дебатирам со секој еден на оваа тема, заради тоа што има една голема разлика со која што сметам дека ние и ВМРО-ДПМНЕ може да дебатираме ново. А тоа е тие направија депонија во општина Неготино и одржаа јавна расправа во населено место Пепелиште, во самата продавница. Општина Неготино и јас како градоначалник, бидејќи сум должен по закон, иницијативата доставив, сите советници од ВМРО-ДПМНЕ и од СДСМ гласаа за, и при носењето на годишниот план или програмата за уредување на градежно земјиште, каде што стоја намената за продажба на градежно земјиште, Е3 намена за индустријски неопасен отпад со сите парцели, дава дозвола на општината и на мене како градоначалник да распишеме продажба на тоа градежно земјиште и не може никој од тоа да се дистанцира или да каже дека ние не сме знаеле. Меѓутоа, јас морам да потенцирам тука заради граѓаните. А поддржавме демократски процесот на собирање на подписи од страна на Сдруженијето Ековид. Во ниту еден момент, ниту општина Неготино, нити било кој од оваа администрација направил било каква пречка, и тоа денеска баш на оваа седница беше елаборирано, и тоа е потврдено дека најдемократскиот чин на изразување на волјата на граѓаните беше перфектно спроведен. Без ниту една обструкција од страна нити на општина Неготино, нити на било кој советник. Дури и дел од некои советници на СДСМ, самите тие имаат подписи против депонија. Тоа покажува за големината на оваа општина, за демократијата во оваа општина и на крајот покажува дека ние како општина сме го слушнале гласот на народот и дека депонија на територија на општина Неготино нема да има. Значи ние како општина Неготино, без разлика на дневните препокувања политички или критики, мораме да мислиме, бидејќи пред се сме овдека, да го штитиме интересот на граѓаните, а со тоа и нивните финансиски средства кои што доаѓаат во буџетот на општина Неготино. Доколку се водивме од дневните политички поени кои што сакаше ВМРО-ДПМНЕ преку, да кажам, инфилтриран во некои сдруженија да може да носиме одлуки такви брзоплети, мислам дека ќе направивме директна штета на општина Неготино. Ќе плачевме пенали. Ќе плачевме големи суми на пенали и сметам дека оваа одлука е најправилна одлука. По завршувањето на продажбата, општина Неготино преку комисијата за продажба на градежно земјиште го поништи, а ја поништи продажбата. Вториот дел беше тоа што следува денеска. Меѓутоа, додека не заврши, додека не беше донесена одлуката за продажба на градежно земјиште, не можеше да одиме во втора фаза или во поништување на плановите на парцелата која што е во местността Шовово. Така да сметам дека ние од една страна го испочитувавме гласот на народот, од втора страна ги заштитивме интересите на општина Неготино да нема дополнителни финансиски реперкусии од цела оваа ситуација и сметам дека граѓаните на општина Неготино и сите ние, целата која што беше подигнувањето на свеста во врска со депонијата, е остварено. Со денешнава одлука, двете маркици, кои што, мислам, двете урбанистички плански документации кои што се носени во 2009 година и во 2019 година се поништуваат. Со тоа значи дека на таа парцела веќе нема маркица Е3 со намена за инертен индустријски неопасен отпад. Сето друго е беспредметно за понатамошна постапка.